Само за два месеци откако беше претставен на Салонот на автомобилите во Лос Анџелес, дури 32.000 купувачи направиле резервации за електричниот Mustang Mach-E на Форд. Првичните реакции на публиката беа малку контроверзни, главно заради користење на името на мускулестиот спортист. Сега бројките кажуваат дека тоа беше моментален рефлекс на љубителите на вистинските американски легенди, каква што е самиот Мустанг. Другите пак го дочекаа со раширени раце и отворени паричници, од кои засега извадија само по 500 долари за да ја потврдат својата намера да станат негови сопственици. Сепак и покрај нискиот депозит кој може да се врати, од Форд се убедени дека огромен процент од направените резервации ќе се реализираат. Цената на Форд Мустанг Мах-Е се движи помеѓу 44 и 60.000, без пресметани субвенции. Форд планира во својата фабрика во Мексико годишно да произведува по 50.000 примероци од овој електричен модел. Првите возила се очекуваат при крајот на годинава.